Многумина му предвидуваа краток живот, но единствениот моноволуменец на BMW стигна до втората генерација. Имаше задача да го воведе предниот погон во гамата на баварскиот производител, но тој се вовлече под кожата на купувачите и ги собра скоро половина милион. Затоа и BMW го награди со горд изглед представен со големите бубрези какви што имаат серијата 4 и електричниот iX. Деталната еволуција на дизајнот на Active Tourer верзијата на серијата 2 ги опфаќа и потенгите светла, поспуштеното ветробранско стакло и во помал обем силуетата која доби за нијанса по елегантни линии. Задниот дел визуелно исчистена, внатрешноста целосно дигитализирана и практично без рачка на менувачот. Функционалноста и понатаму остана во прв план, па така задната клупа е поставена на шини за прилагодување на големината на багажникот, а многуте прегради ги прават патувањата порелаксирани. Затоа ќе се грижи и богатата опременост која вклучува се што може да се очекува, од инфозабавен систем со бројни конективни можности до цел список безбедносни асистенти. Зголемени се малку и сите димензии, но меѓускиното растојание остана исто. Active Tourer верзијата на серијата 2 на почетокот на продажбата, закажан за февруари, ќе доаѓа во класична палета агрегати. Стартот е со 1,5 литарскиот трицилиндричен агрегат со 136 и неговата посилна верзија со 156 конски сили. Нив дволитарскиот бензинец ги испорачува 204, додека единствениот дизел ги има 150 на број. За сите е предвиден 7-степен автоматски менувач кој во посилните верзии со интегриран електромотор кој им додава уште 14 коњи. Понудата наредната година ќе биде засилена со две плагин верзии со 245 и 326 конски сили, кои ќе имаат електрична автономија со солидни 80 км. Производство и понатаму ќе биде во Лајпциг, а цените засега не се познати.